4 naprevarувачки и една гран-при се пријавени за учество на овогодишната манифестација Вешта жена, што ќе се одражи на 23. февруари во ресторан Амор. Има заинтересираност за присуство, велат локалните организатори. Караванот на Вешта жена и оваа година продолжува несите градови. За градот Кочани ќе биде на 23.2. во сабота од 18 часот во Амор. Цената е 400 денара. Ова година имаме 4 нови учеснички и една е за Гран При. Кој сака може да повере да дојде за да виде колку е интересно и колку е убаво на Вешта жена да се и учествува и да биде гости. Се повеќето помлади и помлади имат некој стимул, ајде да пробаме нешто интересно, да пробаме други работи, така, има. Секој учесничка има право да се избере своја тема, поставува се според принципите и според карактерот како сака да се изрази самата себе си, да се покаже. Учесничките се напреваруваат во повеќе категории: декорација на десерт, главно јадење, аранжирање салфета, општ впечаток и цветни декорации. Жените ќе ги забавува групата Хармонија, а водител, како и секоја година, ќе биде Ирена Спировска. Влезницата и годинава не е променета и изнесува 400 денари, со вклучена вечера, а ќе има и наградна игра за гостите и награди за учесничките. Кочанските представнички досега добро го представуваа својот град на републичката манифестација. Имаат донесено повеќе први награди во категориите декорирање на маса и за декорација на главно јадење и десерт. И овогодишната победничка и гран-при ќе учествуваат на републичката манифестација, што ќе се одржи на 11. и 12. мај во Тетово.